Гаџлијата видоа една девојка што заспа на нивното креветче. Не, Снежана виде креветчиња седум и легна на едното креветче. Легна на едното креветче и заспа. Кога џуџињата дојдоа, ја видоа заспана. И џуџињата кога оделе на работа, едното џуџе и другото џуџе, и едното џуџе ѝ кажа на Снежана да не отвара на никој, само да им чисти. Снежана самачела да им чисти, ама им чистела, се уморила, ама им чистела. Пошто она мора да ги слуша. И кога дојде една старица, рече: „Продавам убави јаболка.“ Снежана ѕирна низ прозор и старицата која ѝ даде едно јаболко, таа гризна и падна на земја. Џуџињата која дојдоа, сите околу нејзе, го видоа јаболкото на земја, еден залог гризнат и сите тажни. Ја стави во еден ковчег, кога се стемни џуџето спиеше до ковчегот. Мораше да ја чува, пошто она е ковчег. Сите други џуџиња си отидоа дома, а тоа џуџе не си отиде. Седеше на една клупа и зајачињата го гледа, ја гледа Снежана и глувчето. И кога се здени, дојде принцот и едното џуџе му кажа на принцот дека Снежана е мртва, дека е во ковчег. Сите џуџиња тогаш беа тука, кај Снежана. И тоа џуџе што седеше до Снежана, кога стана од спиење, се расони, ги триеше очињата. Тоа џуџе кога му кажа на принцот дека Снежана е мртва, принцот кажа: „Стварно ли е мртва?“ И отиде кај Снежана. Ја баци и Снежана одма стана. Дарија, ме гледаш? Тука. Не. Дочитај си, мама. Уште малку имаш. И среќно и весело си живеа. Пеперутките и пилињата ја глеа Снежана и џуџињата. Радосни џуџињата, среќно и весело си живеа. Пича Мича, готова прича. Пича Мича. Браво, мама.